Продлабочената политичка криза би можело да е урне владачката коалиција во Словачка. Потенцијално, тоа е уште една европска влада која би можело да биде сменета по многу години стабилност. Овие масовни протести се најголеми што погодија земјата од падот на Советскиот Сојуз, при што се бара оставка на премиерот Роберт Фицо. Протестите се одржуваат по убиството на истражувачкиот новинар инволвиран во панамските документи и во случај на корупција во владата. Едно од приказните на Јан Куцијак се фокусираше врз можните врски помеѓу италијанската мафија и кабинетот на премиерот. Сега е можно да дојде до собарување на Фицо, кој 10 години е на власт, најдолго до сега. Во понеделникот, министерот за внатрешни работи, близок соработник на Фицо, Роберт Калинак, поднесе оставка во оби да ги запре критиките упатени до владата. Особитно цитливо внимам всетки погиби кои се дејат на нашеј политичкај, ала и сполученскај сцене. Позорно внимам ај назори и становиска наших коалишних партнеров. А прето се мислим, же едно од веци, ако наплни свој мандат, е аби сум уробил всетко прето, аби стабилита на Словенско остала захована. Ај прето сум се розходол, же на функцију подпредседу влади и министра внутра резигнува. Противниците велат дека поради тоа што Министерството за внатрешни работи ја надгледува истрагата на полицијата, не може да се гарантира независна истрага за смртта на новинарот, кој беше убиен заедно со неговата девојка. Словачка е само една од земјите во Европа во која има забележано убиство на новинари. Тука, например, се Украина, Данска и Малта. Како и Куцијак, смртта на новинарката на Малта исто така била поврзана со истрагите околу панамските документи.